Денес градскиот фудбалски клуб Тиквеш ја промовира новата опрема, дресовите со кои што ќе настапи за сезоната 2019-2020. Во тоа ни помогна Ефтимче Илиев, сопственикот на фирмата клини.мк, кој ги донираше оваа спортска опрема за настап на градскиот фудбалски клуб Тиквеш во сезоната 2019-2020. И воедно многу му се заблагодарувам и во иднина кешки да има повеќе вакви стопанственици кои што ќе помогнат за градскиот фудбалски клуб Тиквеш за да ги оствари своите цели и да ита кај што му е местото. Нова опрема, полни трибини, добра екипа, победи и влез во првата лига. Уште едно да се надоврзам, му се заблагодарувам на Трајче Зуко, кој што живее во Америка, кој ни овозможи да ја докомплетираме опремата со купување на тренерки за фудбалерите, што во целосно ја опремивме со јако опремата и настапуваме како прав прволигашки клуб кој што има големи цели и големи идеи во иднина. Прва лига и ништо друго. Тоа ни е целта, но фудбалот е фудбал. Одиме, лани видовме кај се сопнавме, мислам дека оваа година не треба тоа да се деси. Имаме искуство, ќе се бориме, имаме екипа, имаме играчи и треба да го дадат максимумот, управата максимумот и да се остварат целите. Позитивната атмосфера во екипата, проектот као проект, желбата за прва лига е тоа, тоа. Тиквеш и Кавадарци мора да имат фудбал во прва лига, нема друго, нема втора опција, нема трета опција. Мора сите колку можеме, каде можеме, како можеме да помогнеме. Ние, еве, минатата година обезбедивме дел од опремата, оваа година ја обновивме минатата и дообезбедивме нова. Како што спомна претседателот, јака опрема, прва класа, најнова колекција 2019, 2020, така да останува на фудбалерите да покажат на теренот што знаат и умеат. Тука сме ние за Тиквеш обавезно, и во дома и во гости. Значи, кој може, каде може, како може, на Кавадарци го сака спортот, на Кавадарци му треба спортот, нема причина зошто да не се помогне. На било кој начин. Колку може, како може, не, никој не рекол зошто и против тоа. Така да, бујрум.